Она за кое што би сакала да зборувам е општата контаминација или отсутство на убоста. Некако како би казале понашки, меѓутоа сметам дека живееме во еден век во кој што контаминацијата е присутна на повеќе нивоа и на некој начин има големо загадување. Би сакала да посебно да обрнам внимание на три факти, т.е. три области во кои што сметам дека е потребна деконтаминација. Пред се мислам да се осврнеме на контаминацијата на јавниот простор, т.е. негова деконтаминација, малку повеќе да внимаваме како луѓе што значи јавен простор, на кој начин ние треба да го почитуваме тој јавен простор и да го зачувуваме за себе, за другите, за нашите деца. И сметам дека е многу важно да внимаваме и тој јавен простор. На кој јавен простор мислам на јавните паркови, на плоштадите и така натаму, на улиците по кои што се движиме, дека е многу важно од мали нозе да се учат децата на кој начин треба да се грижат за она што значи обштествена одговорност на некој начин и присуство во јавен простор. Вториот момент кој што ми смета како контаминација е социјалниот простор. Сметам дека во моментов на социјалните мрежи многу се случува една контаминација во однос на начинот на комуникација со другите и мислам дека ни е необходна таква деконтаминација, тоест повторно треба да се учиме на некој начин да се реучиме, повторно да можеме да си ги обновиме вредностите во комуникацијата, на кој начин се однесуваме спрема другиот, тоа соговорникот, и таа комуникација да издигнеме на едно повисоко ниво, што во овој момент сметам дека е последица на изместување на системот на вредности. Третиот момент е културната деконтаминација, која што ни е потребно во областа на културата. Меѓутоа, тука не мислам само на живата култура, мислам на културата повторно на однесувањето. Меѓутоа, во културата конкретно, сметам дека независната сцена треба да е платформа за ослободување, независност и прогрес. Значи, треба да градиме едно општество во кое што младите ќе можат слободно да се презентираат, да имаат можност да продуцираат и така натака. На крај, сите овие три области, кога би ги споила во едно, влегуваме во, како да кажам, во основната келија на општеството, тоа е семејството или заедниците во кои што се одгледуваат децата по разни основи. Значи, треба да се внимава низ образовниот, едукативниот систем, да бидат упатени во тоа како да се однесуваат дома, на улица, со луѓето, како да комуницираат на социјалните мрежи и на кој начин би можеле понатаму во животот да ги пласираат своите производи, бидејќи недостатокот од пласман, недостатокот од продукција може би ги доведуваат во момент да бидат на некој начин исфрустрирани и може би тоа го извлекува она што би рекле лошото кај нас.